Се сложувам со тоа да се отпишуваат каматите. Гревота е, мислам, за некои луѓе за 10 денари, нели, дошло сметка 12-13.000 денари. Да. Во ред е тоа да се отпише, јас се слагам со тоа. Па се согласувам, треба да им се отпише, затоа што со овие извршителите и тоа што се случуваше, луѓето беа стварно глобени, буквално да кажам, од страна на и на власта и тие, не знам што, страшно беше тоа. Имате ли некакво лично искуство или искуство со Јас лично не, ама пошто работам во фирма кај што има, има стварно. И се случуваше, еве, јас лично имам видено за долг од 1000 денари да плати 5000. Па нека се отпишат, ама еднаш да заврши таа приказка, таа 50 години, едни плаќаат, едни не плаќаат. Со даноците секогаш било, и со фирмите, и во бивша Југославија, и сега. Кој плаќа, плаќа. А што правиме со тие што плаќале? Ќе им се додаде нешто? Во принцип е тоа правилно, значи да се отпишат каматите, али во друга состојба се оние што ги плаќале каматите. Значи сега тие се во понеповолна состојба. Значи плаќале, имала извршители или треба тоа да важи за сите, да му ги вратат на луѓето парите, ел така? Е, па немаме сите еднакви плати или пензии. Јас мислам, кога четворочлено семејство, ако само еден работи, а зима минимална плата, па зошто да не му се помогне? Мислам дека сме и хумана држава. Можда луѓето не биле во можност, или ако имале можности, тие ќе си ги плаќале, немале да остават да им растат каматите, знаат после што следува. Мислам дека е во ред.